Можно е да се случи по следни избори, ако победите, поради слаб коалициски капацитет да останете без партнер или партнери меѓу партиите на Албанците? Ако ви е прашањето дали мислам дали ќе формираме влада или не, апсолутно мислам дека ќе формираме влада, затоа што мислам дека ВМРО-ДПМНЕ самостојно ќе освои над 61 пратеник. Со ова, тоа е просто невозможно. Знаете дека системот пропорционален, тоа просто и го не го дозволува. Бројките се сега такви да ВМРО-ДПМНЕ е многу блиску до освојување на мнозинство самостојно и се надевам дека ќе добиеме поддршка од народот за таа работа, за да не трпиме никакви уцени и за да не зависиме од нечии лични или партиски интереси. Во однос на тоа дали ќе поканиме партнер во владата или не, тоа е сосем друго прашање кое што можеме да го разговараме после завршувањето на Сакате да кажете дека би владееле без партнер од Албанците? Мислам дека е добро да имаме партнер.